Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Има еден конфликт што си го имал во Битола, исто во Битола. Да. Со полиција. Да, да, да. Тоа беше А? Тоа беше многу страшно. Искрено, а не, тоа ми е прво искуство така да седам у станица, не знам колку, 5 сати седев. Опа. И знам дека седев со Чекај, чекај сега, зашто те збираат? Полека. За недоразбирање. Да, бе! Да, искрено не знаев, ја му се обратив. Му се обратив на началникот, што не знаев дека е началник, дојден од Скопје. Значи имаше рација во цела Битола, со буквално онака со специјалци и заврши шоуто на кај 3 сат, мислам на полноќ. И ние си седиме во тоа едно сопче што ни е позади сцена. И си седиме, да, онака веќе да се опуштиме после настап и само влегува наеднаш кантер, значи на Кантер страјк, кантер влага. Да, така, добро, добро. Еден таков? И онака ни влага и со калашников и вика: "Излагајте сите од соба." И викам: "Што е ова? Што е ова?" Викам, онака сите. Абе, што се случува? И преплашени скроз. И излагаме, седиме внатре во локалот и ми дојде еден полицаец, ми вика: "Лична карта имаш?" И ја му викам: "Немам." "Кај ти е?" "Во смештај." А стварно немаш со тебе? Ја мислев дека ми е во смештај личната карта, а таа ми била во гримиорна. И вика: "Ха, дојди", вика, "со мене." И тука идеме и ме носи кај началникот, што не знаев дека е началник. И тука е, значи, сите луѓе ги претресуваат, ги прават кучиња, значи се да се најде. Гужва, адреналин више тука. Да, но онака гужва скроз. И началникот ме фаќа и ми вика: "Ти седи тука." Ја не знаев дека е началник и му викам: "Полека бе", му викам, "не се понашај ко Хитлер." Толку му реков. И дали, го навреди тука, дали го навредив, дали егото нешто му го бутнав и онака само вика: "Него, носете го." И само наеднаш пет-шест специјалци околу мене, како да сум, не знам, Ел Чапо. Ај, ај, ај. И ти, не давај отпор. И само ја викам: "Не давам отпор, никаков не давам отпор." "Ти, назад рацете, па, стај му лисици." А тука луѓе гледаат и само викам: "Добро, луѓе, што правите?" И сега, што се случува, Што се случува? Отидов. И после ме оставија надвор тука на тераса, а влагаат други да бараат и му викам на едниот полицаец, му викам: "Добро, што правите?" Викам: "Луѓе гледаат со лисици." И тој некако го фати као срам и ми вика: "Дојди на страна", вика, "ќе ти ги извадам. Да не те стегаат, али", вика, "мора да те однесам во станица." И ме става таа со решетки, тоа комбето. Леле, викам, што се случи, човек? И мене искрено страв ми беше, онака, прв пат ми се случува. Не знаеш што се случува таму, а? Ми звони телефонот. "Не, не се јавувај на телефон." Добро. Си викаш, течен сапун да земам, тоа да не заборавам. Не, тоа не, у никој случај. И стигнам Не, ама зошто остана 4-5 сата, човече? Не знам, вајда. Процедура. Изгледа на... Да, тоа прашуваме, до кога ќе не држите? После газдата на локалот се изнервирал дека мене ме однесле и нешто им се развикал и им рекол: "Ставете ми на мене лисици." Влага газдата и ми вика: "Кај си бе, тара?" Вика: "Дали сакаш друштво?" Ај. И си седнавме, така со газдата си чекавме, си чекавме со Добро, ама вајда имало нешто сериозно стварно. Немаше ништо сериозно, на крај. Не, не кај вас, ама нешто вајда се случувало општо, од кај. Не знам, не знам, ни цел град се случуваше. Добро, ама има недоразбирања, се случуваат, Да, и на крај ни рекоа само ви по име не кажа, слободни сте, да, викам, да. Зашто не држевте? Тоа е, вика, протокол. Луѓе сме, грешиме. Луѓе сме, грешиме. Е, да. Па сега тоа е. Добро, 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 добро. А и многу луѓе ме сретнаа. Што, ти си бил у уапсе? Да, да. Ама види сега кога ќе почне муабетот да тркала, друго е. Ама еве сега ќе знаат дека ништо не било страшно. Ете, човекот лична карта немал со него, тоа е.